Јас со пет члена од семејство Лулзим Шакири, со признаен статус на бегалец, живеам под приватниот смештај. Држава ми помага со 8500 денари за домување, за режиски трошкови, социјална помош примам 3500 денари со пет члена. Тоа се малку услови, но тоа што е, благодарам и за тоа што ми помага. Живеам во една држава кој што нема сила за својот народ да пружи помош, да пружи вработување, да пружи живот, нормален живот, а нема ниту за мене. Невработен, имам завршено обука за фасадер, имам завршено исто за заварувач, имам проблеми околу признавање татковство на децата, тоа и со адвокат сум бил кога ме одбиле три пати. Еве ги барањата, сѐ уште ги чувам, три пати што бев одбиено за две деца, кои што не ми ги признавале кај матичниот во Скопје. Две деца кои ми идат на училиште немаат никакви услови. Се наоѓам како што можам. Им давам по 10 денари за да учат по 5-6 часа. Јас сакам моите деца да се школуваат. Тоа ми е најважно, школувањето на децата. Второ, сакам да ми се почитуваат моите права со признаен бегалец во Република Македонија, да ми се дава државјанство кој што ми следува, да ми се дава вработување, да ми се дава нормален живот, бидејќи со 3500 денари месечно не можам да стигнам да живеам пет члена од семејство. Тоа што Македонија ми дава, тоа е многу малку. Работам приватно за да можам да преживеам со пет члена на семејство. Некогаш моите деца немат пари ни за училиште. Кога имам, им давам, кога немам, не им давам. Две деца ми одат. Едниот четврто одделение, другиот трето одделение. И вака што не гледам дека почитуваат правда према еден избеглица кој што ми стои моите права пред очи. Дури со адвокат кога бев, ме одбиле. И на адвокат му рекоа: „Тргни се од шалтер, не ме интересира ништо.“ Значи, еве ги барањата, лично со Симона адвокат, со Симона адвокат ме одбиле три пати за признавање две деца за татковство. Лично и адвокат беше со мене, Симона, кога и рече тој од шалтер: „Не важи веќе закон за признавање татковство на избеглици, без обзира какав документ се.“ Децата немаат документи? Или? Имат извод, нема, значи, признавање татковство, не се признати. Малото дете го признав чим ми се родил овој малиот, во Чаир се родил, тоа без проблем ми го признавале. Овие две деца не ми ги признавале. Зошто не ги признавале? Закон викат од 2018, 18, тоа веќе не важи. Значи, три пати сум бил, три пати ме одбивале. Имам завршена обука за фасаде, кој сум учел во Скопје. Кога ми најдоа работа да работам, ме испратиле без пари за автобус, без храна. Газда ме малтретираше 12 часа, вапиравме по мостови, зидови, со оној вап, можеби знаете што е кварц, за да се шмингла тоа бетонот. Голема прашина, значи не сум имал средства ни за облека, ни за храна, ни за пари за автобус. Сум одел два дена, третиот ден се откажав. Зошто се откажав? Деца нема да јадат дома. Пари за автобус нема. Ја ако немам на мое семејство да им дам да јадат дома, како ќе издржам работа? Ако немам пари за пат да одам до работа да се вратам, како ќе издржам работа? Тоа не му интересира на никого. Сега за сега, најтешко ни е околу документите. Зошто? Сега има една технологија, преку Фейсбук наоѓаме работа и во странство. Проблемот е кај документи, што немаме документи. Мислите на државјанство? Можеме, да, на државјанство. Можеме да излеземе на странство, да работиме таму. Имаме и другари таму кои што ни наоѓат, на пример, работа. Пречка е кај документиме што немаме биометриски пасош, не сме граѓани од Македонија. Тоа право нам ни следува да добиеме. Најважно што ми е? Да се почитуваат нашите прави околу државјанствата. Или Македонија да ми дава писмено дека не сака да ми дава мене државјанство, за да знам ја со тоа каде да се жалам и каде да барам друг излез. Јас ниту не сакам со сила да се интегрирам, ама ниту не сакам да бидам малтретиран. Бидејќи имам семејство. Моето семејство, моите деца сакаат да се учат. Какви услови имат? Со 10 денари, кои што не може да се купи ни еден џеврек, дали може едно дете 6 часа да издржи во училиште? Тоа е греота. А најважно ми е училиште за моите деца. Вие не сакате назад да се вратите на Косово, тука сакате да Не. се Ние, значи, не сакаме да се вратиме. Но ако видиме дека има сила да не врати, со сила не можеме ништо да бидеме против. Бараме живот, да си живееме нормално како сите луѓе. Да имаме државјанство, да имаме право на вработување како што сите имат право. За сите граѓани од Република Македонија покачена е социјална помош, само за нас не. Тек сега не ставиле преку биро, не пријавиле, сме земеле зелени картони, после Нова година таму да ни покачат и на нас социјална помош. Зошто немаме право ние? Која е причината со признаен статус на бегалец? Какво е ово право кога немаме право како исто и сите други граѓани во Македонија? Не сум бил ни казнет, не сум правил проблеми во ова држава, не сум правил некој криминал. Имам брат кој што е одбиено државјанство со решение од МВР. Која е причина кој го одбивале мојот брат со признаен статус на бегалец за државјанство?